Со Народната банка во светот на финансиите. Совети за управување со личните финансии. Финансиските средства се ограничени и со нив треба внимателно да управувате, и индивидуално, и во семејството. Почетна точка е вашата тековна финансиска состојба, како и финансиските текови, платата и другите примања во месецот, од кои треба да се одбијат обврските за плаќање и неопходните трошоци во истиот месец. Корисно е да направите план и да си поставите конкретни финансиски цели на краток, среден и на долг рок. Многу е важно да живеете во рамките на финансиските можности. Многу е важно да правите разлика помеѓу потребите и желбите. Потребно е редовно да го следите финансискиот план и редовно да ги плаќате обврските. Не доведувајте се во финансиски тешкотии. Проценете ја способноста за ново задолжување и бидете свесни дека со склучување на договор за кредит, вие се обврзувате за отплата на позајмените средства. Обидете се да заштедите пари и за вонредни ситуации, бидејќи иднината е непредвидлива. Бидете мудри со парите. Поддржано од Европскиот фонд за Југоисточна Европа.